Весела сум, стара мајко, тој ме побара. Ни секунд еден без мене веќе не може. Благослов ти дај ми, мајко, да се земеме. Еден без друг, ај нема така време. Џумбуш, голем џумбуш, мајко. Очигледно, нашата позната пејачка Благица Павловска нема многу среќа во љубовта. По неуспешните љубовни врски во минатото, тогаш кога помисливме дека Благица си ја најде среќата со механичарот Тале со кого беше во врска 4 години, пејачката повторно е сама. Како што дознава екипата на Ексклузив, големата фолк ѕвезда Благица Павловска пред само неколку дена му избега на механичарот Тале и замина преку океанот, односно далечната и студена Канада. Кралицата на фолк музиката таму ќе ги помине новогодишните и божикни празници. А по сѐ изгледа нејзиниот престој ќе биде продолжен за уште некоја недела повеќе, бидејќи, како говорат нашите информации, Павловска сакала да ја избистри главата и да реши дали воопшто сака да ја продолжи љубовната врска со Тале. На нив врската не им функционира веќе подолго време, а искрена да бидам, не ја знам точната причина. Знам дека односите помеѓу нив двајца веќе одамна се заладени, а Благица сѐ почесто останува во својот стан во Скопје. Инаку, како што кажавме, Благица и Тале се во љубовна врска веќе неколку години, а тогаш пејачката за медиумите изјавуваше дека конечно ја нашла својата љубов, односно дека Тале е човекот кој го барала целиот свој живот. Таа и пред камерата на Ексклузив пред неколку недели изјави дека нема многу среќа во љубовта. Дали сега Благица Павловска е заљубена? Дали има некој кој го топли нејзиното срце? Не, не. Постои ли таков човек? Не постои. Не, не, види вака. Значи, јас имам многу љубов во себе. Ама за жал, не сум ја добила од никој. Значи, никој не може да возврати колку јас можам да пружам. А што значи љубов? Не е само љубов да легнеш во кревет. Апсолутно. Значи, на сите можни начини. Како некого да направиш среќен? Мене никој не ме направи среќна. Јас самата се правам. Искрено, ние се надеваме дека Благица и Тале ќе ги надминат недоразбирањата и дека од Канада ќе се врати повторно во прегратките на својот сакан.